Општина Бутел ќе ги проширува капацитетите на детските градинки. Денеска во општината се одржа јавна презентација на основните проекти за новите градинки Бутел 2 и Свети Климент Охридски. Презентацијата на проектите беше реализирана од страна на професорките од Факултетот за архитектура и дизајн на Американ Коледж од Скопје, Виолета Бакалчев и Викторија Ермеева Наумовска. Како што информираше градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски, ќе се направат две нови современи градинки кои се проектирани согласно потребите на децата, кои ќе имаат кино сала, театар, базен и така натаму. Правиме нешто што ќе биде лице на општина Бутел и се надевам дека нешто што во Република Македонија нема. Со тоа ќе ги задоволиме основните потреби на жителите на општина Бутел, ќе бидеме многу поразлични. Уложуваме во овие две градинки многу, затоа што мислиме дека иднината е во нашите деца. Се работи, значи, за објектот постоечки во Бутел 2, кој се проширува, и нов објект во дворот на училиштето Климент Охридски. Со тоа, проектираната вредност ќе кошта негде околу 600.000 евра во Бутел 2 и 800.000 денари во ова во Климент Охридски. Се надевам дека наредната година ќе започнеме. Виолета Бакалчев, која го направи проектот за градинката Бутел 2, рече дека градинката е иновативна со тоа што ги вклучува и децата со атипичен развој, а во однос на просторните елементи, таа ќе биде достапна за сите деца. Во однос на проектот, во однос на материјалите, она е апсолутно современа, тактилна, целата е као играчка, од дрво, од природни материјали, отворена кон сонцето, отворена со својот голем трем кон влезот. Така да децата, да речеме, секое утро со радост би требало да влезат во тој простор. Викторија Ермеева Наумовска, која го изработи проектот за градинката Свети Климент Охридски, рече дека станува збор за комплетно нова градинка со капацитет за 75 деца и ќе биде направена по сите стандарди и нормативи кои ги предвидува Министерството за труд и социјална политика. Се работи за современа градинка со сите стандарди и, што е многу интересно, градинка која може да се користи како прототип за различни локации, низ различни простори во државата, вкупно и во градот Скопје, со нејзино проширување, контекстуално надоградување и прилагодување на постојните можности и потреби на соодветните општини. Градоначалникот Смилевски додаде дека ова ќе бидат првите две градинки не само во општината, туку и во Македонија, кои ќе бидат проектирани и изградени според најсовремени стандарди.